Не е мала бројката на луѓето од Тетово и Гостивар кои неодговорно се однесуваат кон јавната чистота и урбаната опрема. Некои неконтролирано фрлаат отпадоци на јавни површини, од пушоци, гуми за џвакање, амбалажа, стари предмети, хартија и друго. Меѓутоа, неретко можат да се видат и такви кои најчесто доцна вечер пишуваат графити на фасади од стамбени згради, трафостаници или на други објекти, или пак намерно ја оштетуваат опремата, корпи за отпадоци, клупи за седење, детски игротеки на отворено и слично. Согледувајќи ги овие состојби, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните и особено до младите да внимаваат каде ги оставаат отпадоците, зашто во спротивно ќе се соочат со глоби предвидени со Законот за јавна чистота, кои се движат од 50 до 4000 евра. Ова пред се зависи од видот и карактерот на направениот прекршок. Законски санкции исто така предвидени се и ќе следуваат и против оние кои ги кршат, оштетуваат или наградуваат јавните објекти и опрема од заеднички интерес, чешми, паркови, шеталишта или друга опрема. Глобата за ова се движи од 100 до 400 евра во денарска противвредност. Секторот за внатрешни работи Тетово во наредниов период ќе ги засили контролните активности поврзани со јавната чистота и на местата каде се наоѓа урбана опрема, со цел да се спречат и санкционираат самоволните и неодговорни постапки на поединци.